најспортската општина не престанува со учество во организација на спортски настани. И покрај многуте случувања во текот на годината, добре дојдена е секоја нова идеја. Овој пат станува збор за бизнис баскет турнир, кој ќе се одржува од септември па се до мај. Општина Карпош и спортскиот центар Форца со заеднички сили за прв пат организираат еден ваков турнир и се надеваат дека истиот ќе премине во традиција. Решивме заедно со општината Карпош да направиме еден проект во кој што ќе дадеме една нова мотивација, една нова енергија на сите оние кои што го сакаат баскетот како спорт и решивме да организираме бизнис баскет турнир. Што значи дека овој турнир е наменет за бизнис единките од цела Македонија и сите оние кои во работниот сектор се љубители на баскетот. Бизнис баскет турнирот, единствениот услов за учество е да се вработени во компаниите и да не се членови на некој од првите три професионални лиги во Македонија. За прв пат се организира ваков бизнис баскет турнир кој ќе трае преку целата година и сметам дека е една од позначителниот ивент кој ќе се случува во делот на спортот, бидејќи за прв пат се случува ваков настан. Целта ни е, значи, да го активираме јавниот и приватниот сектор, бидејќи огромна е заинтересираноста за закуп на салите во општина Карпош. Прво место ќе биде викенд во Грција, второ место ќе биде викенд во Бугарија и трето место ќе биде едногодишен договор користење на спортскиот центар Форца. Сите компании кои сакаат да бидат дел од овој спортски настан можат веднаш да се пријават. Општина Карпош нема кочница кога станува збор за спортот и се со една цел, да се развива љубовта и желбата на младите кон спортските дисциплини.